Pasi që nuk ka të paraqitur. Бидејќи нема пријавени за збор, го заклучувам претресот и амандманот го ставам на гласање. Кој е за? Двајца. Кој е против? Осум. Воздржани нема. Констатирам дека комисијата не го усвои предложениот амандман. Амандман 43. Отварам претрес по амандман на член 43, став 1, алинеја 1, поднесен од пратениците Гордана Силјановска Давкова, Велика Стојкова Серафимска, Мирче Арсевски, Златко Пуцков, Јандранка Пацкова, Тони Јаревски, со архивски број 0837/13. Збор има госпоѓа Давкова. Овој амандман. Извинете, 3713? Да. Значи, се однесува повторно на заедничкото административно тело, ништо немам што да кажам, освен, значи, во член 43, став 1, алинеја 3, зборовите „формираната заедничка администрација“ се заменуваат со зборовите „формирано заедничко административно тело“. Ништо освен да ве упатам на членот 14 од Законот за локалната самоуправа, отворете го да видите. Дали и кој закон тоа, зошто не го следел, не ми е јасно. Меѓутоа, заедничка администрација има сосема друго значење од заедничко административно тело или органи.